Општина Куманово во соработка со Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи Куманово денеска организираа состанок на Локален совет за превенција со единствена точка на дневниот ред, информација во врска со актуелните случувања во Куманово во изминатите денови и донесување на соодветни заклучоци и препораки. Локален совет на превенција во проширен состав со координатори на советнички групи, претставници на верски заедници, директори на основни и средни училишта со единствена точка на дневен ред, информација во врска со актуелни случувања во Куманово во изминатите денови и донесување на соодветни заклучоци и препораки. Беа донесени следниве заклучоци и препораки. Посебен акцент да се стави на ученици, особено на средношколци кои се подложни на провокации, за да ги заштитиме од вакви немили појави кои го нарушуваат соживотот во мултиетничко Куманово. Само така може да дојдеме до заедничко решение и да најдеме, да ги надминеме ваквите проблеми. Сите директори на училишта да ги задолжат класните раководители да одржат вонредни класни часови и да ги повикат децата на смиреност и да не потпаѓаат на провокации. Да се повика совет на родители и да им се укаже на родителите да внимават на своите деца, да не се вклучуваат по социјални мрежи и групи каде што се шири говор на омраза и поттикнување на нетрпеливост. Да им се објасни дека соживотот и толеранцијата се нешто што треба да се негува, а не да се руши. Да се побара од класните раководители да ги пријават сите недолични однесувања на учениците до стручните служби и да се води прецизна евиденција за присуство на учениците на наставата. Припадниците на сектор за превенција да организираат панел дискусии со учениците од сите средни училишта во најкус можен рок. СВР, МВР да ги зголемат контролите околу училиштата и улиците каде што се движат учениците пред и после часовите, акцент да се стави на мултиетнички делови од градот и да има видливост на позорникарски групи во центарот на градот, шеталишта, плоштади, паркови и спортски комплекси на отворено. Апелираме до надлежните институции за побрза и поефикасна разрешница на сите пријавени случаи, како не би се користеле за разгорување на трпеливост меѓу граѓаните на Куманово.